Денеска се одбележува Светскиот ден на лицата со Даунов синдром. Струмица е дел од одбележувањето на овој ден. Неколку жени активистки го најавија почетокот на кампањата Будење со порака: „Секој ден е добар ден за да се разбудиме. Различноста е совршена на свој начин.“ Тие денес се осврнаа на моменталните состојби на децата и лицата со попреченост, нивните родители и семејства, како и промените што се неопходни за да се разбуди општеството. Тие укажаа дека е потребно да се направат напори во општеството за прифаќање на лицата со попреченост, да се препознаат нивните способности и тие да се афирмираат како рамноправни членови на заедницата. Посебно внимание беше посветено на социјалните аспекти, важноста на сеопфатната инклузија и подобрување на образовните капацитети, а беше потпишан и меморандум за соработка меѓу Здруженијата Вера и Даун центарот. Активности по повод оваа кампања ќе се започнат и денеска во Струмица, со отварање на изложбата во Домот на културата Антон Панов во 19 часот и 30 минути. Изложбата ќе биде поставена во неколку градови во Македонија во текот на наредните неколку месеци.